Денеска на градскиот плоштад во Струмица, волонтерите од Црвениот крст организираа хуманитарен настан во знакот на љубовта и хуманоста. Заинтересираните граѓани можеа да донираат средства за изработки кои ги направија самите волонтери од клубот. Денеска се одбележува Свети Валентин, не од други причини, затоа што нашата хуманитарна акција промовира љубов, промовира хуманост, не промовираме, ние не сме организација која би промовирала алкохол, цигари и слично, пороците на 21 век, ние сме против тие нешта и затоа денеска ја промовираме љубовта. Денеска се повикани сите граѓани на општина Струмица да дојдат, доколку сакаат да донираат средства за изработки кои се изработени, значи, специјални тегли во кои се направени во вид на снежни топки. Во истите има срца, на истите има направено декларации со љубовни пораки, како и од тоа дека производител и полнач е токму Клубот на млади волонтери при организацијата на Црвен крст Струмица. Самата хуманитарна акција е наречена Срцето на Ромео и Јулија. На овој настан кој ја слави љубовта и хуманоста беше пропратена и со настапи на млади солисти со љубовна музика. Овде во Струмица акцијата се нарече Срцето на Ромео и Јулија. Во Струмица не заради друго, туку од причина што токму денеска младите се повикани на едно огромно срце што го изработи Клубот на млади волонтери да дојдат и да се потпишаат тие со својот сакан или со личноста која ја сакаат. Денеска исто интересно е да се каже дека во моментот наши изработки, наши видеа и наше видео од акции, од активности, следи токму на видеобимот, кој е видеобим на град Струмица, каде сите граѓани на Струмица ќе можат да видат што всушност младите волонтери работат во изминатиот период. Убаво е да се спомне дека овде имаме повикано и млади таленти што ќе изведуваат и љубовни песни. Тука е Пинковата ѕвезда Трајче Ѓоргиев, кој е доста познат на јавноста. Тука е Ангела Илиева, исто така одличен солистички вокал, како и Маријана Ступар, кои ќе имаат изведба, значи, на љубовни песни по повод Свети Валентин. На овој настан кој ја слави љубовта и хуманоста беше пропратена и со настапи на млади солисти со љубовна музика. Според Заге Каменчева, струмичани покрај тоа што се влюбени, тие се големи хуманитарци и секогаш донираат средства за вакви настани кои ја промовираат љубовта и хуманоста.